Добар ден, драги мои. Верувам, удобно сте сместени и подготвени за почетокот на нашето ново издание на Брза кујна. И ние со нетрпение го очекуваме стартот на готвењето, затоа ги поканувам веднаш шеф Бобан и шеф Никола. Ајде, шефови! Браво, живо! Каква е екипа? Здраво, саја, опати, почнеше полега, полега, елечиња, джеперчиња, здраво живот. Па ја не брзам толку многу во кујната и не ми е топло како така, вас. Знаеш, кај нас во кујната дека нема летни и зимски униформи, така? Знам, цело време сте со истите. Истите. И така и не само во студиово, туга, кај нас, туга, така и во професионалните кујни. Кујната секојаше униформа. Ракави, три четврти, малце се овие пократки, заради тоа да не сметаат тука, ама иначе во кујна треба да се долги ракави. Ама и зимно лето, време, дзиври носите сигурно. Не. Не, жешка во кујна. Не, дзиври. И подеднакво е топло и летно и зимно. Боби дзиври на кулакопки носи, знамо тоа, ја носам дзиври. Но топло е во нашата кујна, така ќе биде така, и денес. Така, немаме ние проблем. Вас не ви треба и лече. Така е. Капите ве штитот горе? Не штитот, да не ни студиме. Да не ми избега паметот. Да не ми летне некоја идеја. Ајде да видиме дали денес идеите ќе им останат под капите или ќе им летнат, а да видиме што ќе ни донесат и денешните асистенти. Ајде. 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 А расположени сме да ги пречекаме и нашите денешни асистентки кои што ќе им помагаат на шефовите и воедно ќе допринесат да се расположиме во текот на денешното готвење во Брза кујна. Затоа ја поканувам веднаш во тимот на пиперките како асистент на шеф Боби, госпоја Драгица. Добар вечер. Добар вечер, добре ни дојдовте. Добар ве најдов. Здраво живе, господи Драгица. Дали сте добре? Феноменално се сеќаме на ваше друштво. Да, секогаш. Господја Драгица, добре дојдовте. Поверете, оставете си ја торбичката. Еве, Драгица со торбичката од пазарање, ќе оставиме торбичката, малку да си поразговараме. Од кој дел од Скопје вие доаѓате? Ние доаѓаме од најубавото место, тоа е Ѓорче Петров. Ете така. Таму е чист ваздух и се. Ѓорче? Да, во Ѓорче Петров се има. Ајде, така, што е тоа се што има? Има добри луѓе, убава музика, пење, играње. И што треба повеќе за убав живот? Нашево, имаме здружение на пензионери во Ѓорче. Еве на 20-ти, која беше ден на општината, ние пеевме. Браво. Секоја само пење, играње и со песна. Да. А секогаш ќе поздравиме ли цела општина Ѓорче? Обавезно. Како вели, најдобрата општина, еден голем поздрав. До сите. Кого друг ќе поздравите, Драгица? Па моето семејство, моите пријатели, роднини и си во Македонија. Ете, убаво, така кажано е најверно. Да. Значи вие сте расположени денес и за готвење, за пеење? Добро, сме пееле сега брзо и сега сме дојдени да готвиме. Епа, ајде да видиме што ќе готвиме, Боби ќе пее. Оно дана не пело. Ајде ќе пееме ако треба. Бучиња. Копирешки копани без копани надкопан. Да, ова се. Макарони. Кашкавал. Чедар кашкавал. Да. Ова се. Колба си за чинети. Да. Ова се бисквити. Чоколадни бисквити. И банани. И банана. Да. Ето, за песна така. Ви се на мирници. На мирници ви се песничка. Да. Некоја комбинација ќе направиме и со ова што имаме. Ама вкусно да биде. Да, обавезно. Нешто невообичаено да биде. Да. Копан со надкопан. Добро. Јас ќе ги изфилитирам копаните. Ќе ги зачиниме. Имаме тука блитва, прас, млад кромит. Ќе земеме, ќе направиме еден убав гарнир за копаните. Ќе ги испечеме на скара и ќе ги ставиме да искрчкаат малку во тревките и во блитвата. Тоа ќе ни биде како главно јадење. За предјадење, убаво каже господјата, добра идеја. Тестенините ќе ги ставиме да се сварат, а доро, 8 минути имаме време за варење. Таман имаме време да ги ставиме, да ни се сварат, да си направиме еден убав сос. Да. Имаме убав чедар кашкавал, зачинети колбаси. Колбасите прво ќе ги пропржиме, ќе им додадеме малку кромитче, ќе ги испржиме, ќе додадеме од тестенините и ќе направиме еден убав крема сос со чедар кашкавал. И тоа ќе ни биде како предјадење. Немаме многу филозофија. Е, останува сега десертот со бананат и со бисквитот. Јас неколку пати правевме колач со бисквити и со банана. Еве сега пак се погоди да бидеме со слични намирници како предходните емисии. Јас добив идеја сега во моментот бананиве да ги излупиме.
да направиме една убава смеса, како за палачинки, да, да ставиме внатре шекер, да ставиме внатре малку... Да ги... Не, ќе ставиме малку нане, да, во јајца, во брашно и во пециво и млеко, ќе ги изволкаме бананите внатре и ќе ги спржиме. Потоа, ќе ги трнеме на страна и се изладат, а бисквитите ќе ги издробиме, ситно-ситно ќе ги издробиме, ќе ставиме млеко и ќе направиме еден убав фил као прелив за бананите. Може ли така? Може, ќе биде убаво. Ти благодарам, господи. На самиот почеток звучи навистина интересно како сето ова би изгледало на самиот крај. Но останува прашањето. Дали 20 минути денес на тимот на пиперките ќе им бидат доволни? Затоа ги гледаме до самиот крај. Шеф Бобан денес заедно со својата асистентка Драгица. Драгица е нашата прва асистентка. Таа со себе денес донесе и пријателка која што секаде ја следи заедно, заедно пеат, заедно се дружат и ги поминуваат убаво пензионерски трски дни. Господја Трпана ја поканувам како асистент во тимот на доматите. Добар ден, драга Трпана, како сте ни? Одлично. Така треба. Ајде да се поздравиме нашата пријателка. Да, добре дојдовте, господја. Добре, најдовме за добро и за убаво. Ти благодарам. Повелете. Повелете кај шеф Никола. Господа Трпана, добро ни дојдовте. Добре, ли сте ми добре? Одлично. И добро изгледате како и секогаш. Така е. Браво. Не браво. Се предаваме. Па нема, добра е тројка. Па нема предавање никакво. Така. Вие да не ви сте. Од сезона во сезона порасположени и така по свежи. Така треба. Има ли некоја тајна? Тајна да се релаксираш, да си пееш, да си шетнеш, да си каснеш што е да полбаво, да си уживаш во животот. Пензионерските денот. Така. Да, затоа што животот е само еден, треба така да го искористиме и да го живееме. Треба да биде вреден. Да, дефинитивно. Така. И вие ни доаѓате од таа преубава општина Ѓурче Петров? Да, од Ѓурче. Да. Така. Добро, кој исполнувате времето? Убаво е. Така, се дружиме пензионерски. А си готвите, си подавате јадење? Си готвиме, јас си месам дома, си брам, сирења, чиња, секоја не браво. Браво, браво. Господја Трпана, секоја да чест за вас. Кого ќе поздравите сега на почеток? Поздрав фамилијата, внуците и внукатата. Сега ми заврши факултет, економија со ревизор. Честито, браво. Внуците средно. И сите што ме гледа, сите што ме сака и не сака. И поздравувам младите да дојда во брза кујна, да видя како се готви, ние сме веќе повозрастни, ама да им докажеме дека овде се работи квантитетно и квалитетно. Така е. Само така кој ќе дојде, ќе види. Да ви благодариме браво многу и така, така е. Ние ги покануваме сите да се пријават во брза кујна. Освен што се забавуваме многу, учиме и покажуваме многу работи кои што ќе ви се најдат во секој ден од живот. Така. А сега, што ајде, крие ова ваша торби? Готвиме вкусно ние. Овде прво ќе земеме од месото. Ребро, нешто најслашко. Пицово се викаше? Не, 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 не. Не? Како се вика ово? Кременадла со ребро. Аха. Да, имаме гравче. Црвено гравче. Колбавчиња. Гравче без колбавчиња не бидува. Не бидува. Е, сега имаме кајси. Кајси. Кашкава со зачини. Да. И наполитанки. И наполитанки. Сега вака нешто само да ве прашам, господја Трпана. Кажи. Да не ги сменивте турбите со Драгица? Не. Але тоа за кај мене... Беше обратно, само нешто... Вие кој... Нешто како може работа реброто да не оди кај... Его, каже не, шеф Никола, погледни. Реброто било. Што ќе готвиме са? Гравче и кобасици, зашто да не направиме тава гравче со кобасици? Да, може. Ќе направиме баш како на пасичен начин од обично гравче со себе. Ќе пропржиме малку кромит, ќе ставиме малку лукче, ќе додаеме вода, ќе оставиме гравчето внатре, на страна ќе ставиме црвен пипер со малку масло и кобасичките ќе пропржиме, ќе ополееме се тоа заедно и ќе оставиме во една си крчка. А, може? Како не може? Нет, најсладко нешто. Да. Вакво гравче не сум пробал да варам од свежо, да видам како ќе биде, но ова мислам дека ќе биде сасим окей. Пред јадење, решено. Главно јадење. Лепота. Ова ја доживе смее. Па. Малце на скара со сол и бибер, потоа ќе наставиме убави зачини, пикнеме во ред да се допече убаво, да се испече од сите страни. Гарнир, малку парчиња кобасички, кромит на кругови, испечена скара,
прашче малку, некој чешни лук, розмаринче, и еден сос од ова сирење на крај, каде што ќе ополиеме тоа се. А малку ќе не биде холестерол, пуште малку да доставиме. Не. Ладно, време малку ќе ни биде подобро така. А од ќе ни остане од кашкавалот ќе направиме брускетчи, има убави зачини внатре, има мајчина душица во него, ќе го наредиме со малку путер лепчиња да премачкани, парчиња кашкавал исто така во рерна ќе ги ставиме тие. Некако се во рерна денеска. И десерт, десерт сакам да ги преработиме овие. Кајси, да со да направиме едно тесто. Да го преработиме заедно со кајсиите да ги испечеме во рерна. Може? И тоа во редно. Да, и тоа во редно. Некако денеска тука ништо нема да правим. Ке биде забавно денес и во двете кујни. 20 минути и во Тимот на доматите за реализација на овој идеј. Денес шеф Никола за своја асистентка ја има. Трпана! Сега е веќе се добро познато што ќе се случува и во пиперките и во доматите. Останува да видиме дали со нешто ќе не изненадат во текот на овие 20 минути кои што се пред нас. Можеме ли да стартуваме? Ние веќе сме спремни. Спремни? Тогаш, 3, 2, 1, 0. Акција! Нема нула. До нулата имаме. Земи ги бисквитчињата. Опа. Ете така, види господјата, одма си знае дек што треба да прави. Вие сакате што повеќе работи да се подготват за 20 минути? Да, бе, сега ми даде... Повеќе, зашто имат повеќе материал, ние не имаме толку материал. Значи на пазар денеска, со... кога сте биле денеска на пазар, да, се требале торбите. Се добро. Требале торбите. Ке се снајдеме ние и така. Така? Да, ке се снајдеме, ке направиме. Имаме повеќе комбинации, ке направиме. Ајде да видиме како се тоа ке излезе на крај. Аз ке ви дадам една чиничка. За издробените свити. Веднаш ги додаваме да се сварат овие убави макарони Адоро. Така е. Вкусот на Италија во брза кујна. Па, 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 фантастично. Може да биде и во сечи дом, доколку нели... Јас се извинувам ако може само да ми го стапите местото. Јас да земам овие прекрасни копанчиња. Да ги обработам. Да ги обезкостиш. Не ни треба коската. Во овој случај коската нема да ни треба. И побрзо е за подготовка. Така е. Ете ти ребро. Еве го реброто. Ете и ти имаш ребро да не се жали. Видете какво ребренце. Ама како ќе го декорираме, ќе видите се. Ти а тоа имате нека подсада. Господијата сега ми даваше тука идеи. Те, тајна. Тајна има во готвењето. Да. Денеска вие со тајните ќе ме мачите. Да, да. Секој ден по некоја тајна треба да барам меѓу шефовите и асистентите. Ајде тогаш да договорете се вие. Јас да видам како е реброто, шефови. Ременадува со ребро. И грапче. За предјадење. Тоа да видиме. Тоа ми треба грапчето да го измијам и да го ставам малку вода сака. Ајде. Тука треба да се додаваат некој што ви беа кајси. Како Сања? Дали треба кајсички? Не. Ова е готово. Чекам малку, почекам малку, секунда. Чекам. Многу ме брзаш, ќе ми мисли дека ми избегаат. Па не фали брашно. Ја, бараме потребната густина. Да, тука ставаме малку брашно. Се враќам. Се враќам се лекот, се враќам се тука. Не ги премачкуваме, не? Не. Е, сега, едното ќе имаме, во другото немаме. Па, две ќе направиме, Сања. Различно. Нормално. Како ќе знаеме кој е кој, ај ќе видиме. Не се кире, бе, Сања, бе, све сум смислил јас. По вкусо, по вкусо. Све сум смислил. Како ќе знаеме? Што мислиш, како ќе знаеме? Па не знам. Како? Сега ќе видиш. Е, браво.
како ќе знаеме. Вака се горе доле исти, така? Исти, да. Исти се. Арно, овдека ќе има една бисквита. Како мост? Така е, овдека ќе има неколку кај се ичиња. Ето таа сање, гаса како ќе знаеме? Ето. Како ќе знаеме? И не ми прави саботажи само да ми сметаш тука. Кој од овие колачиња ќе бидат вкусни, повкусни? Не правам саботажи, може само да ви помогна малку. Ајде трпана да видиме сега што следно вие за задача ќе имате. Па, Боби. Види. Боби. Како мириса? Чувствуваш да таму? Чекај вака малце да му... Еј, кај Бобина, кај тебе да ти се замирисаат копанчињата малку на кременадличка. Паника ме фаќа. Туризит. Паника те фаќа? Да, да. Зашто? Па, така. Ново или малку масло? Стави троа појаќе. Стави троа појаќе, кристал има. И нема паника кога се готви кристал. Така е. Тука има место за паника? Па еве, господјата ми дава некои идеи сега. Аха, добро. Колбас, зачини, блитва. А ова е тоа? Да. Тајната? Да, да, да. Ова била тајна некоја. Копанчињата, да сме ги пржеле, вак, нема проблем. Речено, сторено. Речено, сторено. Така, посакано, остварено. Се нашите шефови исполнуваат желби. Додека вие си ги подготвувате. Масло за јадење, кристал. Така е. За да ни се загрее за бананчињата. А, да. Ето така. Сега да ги спремиме. И тестенините. Оп, ева, тавата за тестенини. Супер. Нека си се загрее маслото. Видовме како отидоа копанчињата на скара полнети со колбас блитва. Тука имаме колбавчиња. Со кробитче. Каде? Колбас, прас, кромит, ќе ставам лук. Тоа е базата за гравоцење. Кравче, тавче. Да. Ова колбавче иде скара. Е, кај ми отиде? Празов да ги. Може и тој на скара ќе оди, не знаеме. Да, и празов ќе иде на скара, ама вака ќе иде на скара. Цело. А, господин, пет лепчиња тонус. Шефикола, што имаме тоа? Имаме тук? Гравче. Гравчето, значи си се вари. Таму на таа даска. Петце? Да. Еве ви путерче. Премачкајте ги малку со тенок слој путер. Едно да ви покажам ја, па после вие понатаму. И ставате едно парче вака кашкавалче. Може? Одлично. Да. Гравот, за да подомекне малци, да убрзаме процесот, го ставим малку вода. Овде, кај ќе запржиме колбавче, кромит, прас и малку лукче, ќе ставим уште малку масло, црвен пипер, ќе го запржиме, гравот и ворерна. Ворерна, одлично. Се по полека расчистуваме и носиме ворерна во тимот на доматите, додека кај пиперките. Одлично, сработено, очистено, секој е чист. Еве, сега малку кромиче за сосот од колбасите. Сосот за тестенините, кој што ќе биде малко со колбасчиња. Да, секако. Ај, одлично. Да продолжиме понатаму. Мора да се работи без застој, затоа што времето ни изминува. Да. Но не ве плаши времето. Не. Рендатор ли ви треба? Да. Еве го и рендатор. Господјата, сега шкалчето ќе го изменда за тестенините. За тестенините. Колбасите, заедно со кромитчето. И ти е, водата пропржување. Ај! Кромитче, колбавчиња се подготвува и кашкавалот за тестенините, а тука малку да го зачиниме, да зачиниме кременадлата со ребрата, сол, мешани суви зачини. И сега ќе оди каде во чија рерна? Во мојата, не, таму не ме е сигурно. Не. Таму кај Боби не ме е сигурно мене многу. Може ќе го заеме кај нас? Сега ќе ти го причувам јас. Не го дава, се исплаши. Остана реброто во рерната кај шеф Никола. Може би гравче тавче ќе ти даде, не знаеме Боби. Гледај се, ставаме црвено пиперче. Троа појке, што би рекол ти. Да, троа појке. Убаво го запржуваме така, да почне да мириса.
ова кава. Чекате за тоа, ќе му најдеше. Чекате, има време. Многу ми се брзате вие, господи. Бурскетите треба ли варерна додат? Ќе ги ставиме варерна, ќе ги ставиме. Има време за нив. Да. Промиче на скара. Е, сега графчето. Таме графчето, кој цело иде. А, ето така. Леле. Како ми изгледа? Супер. На брзина. Одлично. Малку солца. Охо-хо. Доволна е течност? А мислам дека е доволна. Ти мислиш дека малку е? Па ме... Ај малку стави, Сања. Не знам кога ќе упие графчето. Ајде да додадем уште малку. Тури уште малку. Добро. Ето, уште малку за убаво. Имаме време графче, да си... Различно прима течности. Да. Ова сега го ставаме тука. Сакам некоја сува чушка. И така малку. Да фрлам. Ето. Од изгора и ово иде варерно. Фантастично. Имате овде, еве, госпоѓа Трпана. Све варерна денеска. Средувајте се што треба, слушате ги шефовите, за да успееме се да реализираме, а веќе на половина. Бананите. Едната ми се скрши, бе, Сања, бе, ме потребаме. Ама не, ја тука, дека ти се скрши, да речеме, дека јас сум, например, малер. А смесата, може да објасниме уште? Еве сега, брашно, јајце, шекер, ванилин шекер, да се извинувам, ванилин шекер, свежо нане и јајце, кажа? Јајце, брашно, кажа, јајце, брашно, свежо нане, семки од сончоглед. И семки од сончоглед. Одлично. Ето, вакви банани сте подготвили ли никогаш вие? Не, а ви изгледа како интересна идеја? Да, да. Супер. Тоа е многу убаво. Да. Како палачинка, бананаво палачинка. Да. Е, така. Ја пропржиме и лизе. И веќе имаме и подготвено чинија со хартија, која што ќе треба да ја упие маснотија. Упие остатокот од маснотијата, точно. Е, вака јас овде ќе ставам малку крем за готвење. Вас интересно ли вие да готвите после толку години во кујната? Интересно ми е, бидејќи секој да само... добиваш нови идеи. Аха, значи вие интерирате во вашата да, кујна? Да, да. Благодарение на брза кујна, многу нови идеи. Ние сме биле и прошле неколку пати овде ка во брза кујна. И секогаш по-различно. Да, али различно е. Да ни сеткате Макдоновче? Ајде, Макдоновчето да си го и сеткате, додека си разговараме, вие сеткате си левак. Мене секогаш ми е малце така, па никакога се леваци околу мене. Е, така, бананата ми е готова, маслотијата... Толку и требаше на бананата, кратко, во па, кратко, врел време само овер. За да се да. На врело масло. Така е. Сега... Супер. Одиме понатаму. Одиме понатаму. Јас одам кај шеф Никола да погледам како тој ужива покрај скарата. Ај, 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 го мислам се мачи. Тој си јаде наполитанки, си ужива. Скараджија сум денеска. Пиво да не треба, мајсторе. А маскараджиите, знаеш што прават покрај скарата? Пеат понекогаш. Така ли? Да. Ама ја немој на полна ме усада. Ке го усеш, па ке си проложиш тука. Јас и господја Трпана ке те пратиме како придруг. Не, вие почнем да ја ме пратам. Ајде, почнеме. Да се договориме некоја песна тешка така да му даде. Господја Трпана, такви тешки се ми давам. Знаете, каква песна почнете ви, ајде. Ја не знам да пеам, ама вие знаете. Ајде. Не се фаќа и до не донке до мене. Срце веќе не ми игра за тебе. Шефови вие! Никога. Ей, што те зајубим. Памет изгубим. Памет изгубим, да. Доволно. Доволно е. Така ви благодарам многу. Вие секогаш сте расположени да не расположите. Така. А нашите шефови, така скараджијата, поготово денеска, кода не е јаден. Гладен е. Гладен си шеф Никола? Па, добра е скарата за тоа. Скарата е добра. Ама затоа рерната како Тетрис му е наредена. Рерната пука внатре. Тетрис играл како мал, одлично. А може да, знае да им го земеме да некако реброто? Некако да им го земеме реброто поло? Ама не, не, бе, ние имаме полово јадење бе од нив, бе. Требаше се... малко. Добро, ке најдеме некој тај. Ама полово јадење имаме, бе. Што се секираш ти? Што е ова кашата? Кашата е бисквитите, млеко, чоколаден прилив. Тоа ќе ни биде за... Беби каш. Беби каша, точно. Е, убаво кажано. Супер. Лесно јадење. Ама секогаш е највкусно. Највкусно.
ова ќе ни биде како подлога за десертот. Ова е веќе готово. Десертот ти е веќе готов. Точно. Еве ова е подготвено уште да се сервира. Да. Ситно и сескано, како сомелено изгледа. Фантастично, браво. Требаме ли да ги завртиме? Да, да. Да не ни избегат колбасињата. Па, треба. Тука. Да, тука се. Ето така, тука додаваме чедар кашкавал да се спои со кремот. Наистина сте брзи денес. Уште малку. Да. Време имаме. Има, има, готово. А скараджијата одлична работа завршил денес и навистина сте многу брзи. Да. Убаво кажавте вие на самиот почеток трпана младите. Да. Прашуваат ли за совет еве вашата фамилија Буци што имате? Прашува, ама и по не прашува да ти кажам. Повеќе сака така на брзина да, нешто да, на брзина нешто. Викам, одите, ќе видите како е, што е. Квалитет и квантитет. Многу е убаво, го брза кујна. А, многу работе верува? Може да се научи. Е, вика, нема, може. Пойдите па видите. Така е. Кој не дошел по брза кујна? Нека дојде. Не знае, чекайте, чекайте нешто. Си изгоре. Си изгоре шефот. Леле шефе, е па тоа е кога не сакаш нешто да дадеш во кујната кај Боби, тука се си наредил и си изгоре. Излегуваат десертите, добар е шеф Никола, да не го мислите. Ова сега ќе го сервираме тоа. Да, тоа ми, тоа ми, биде готово. Сега го некако многу слабо работа. Сега го сервираме. А ние сме завршено, сакам да кажам. Ние сме спремни, знаеме. Браво. Е, тука сега ќе ставиме вакуот. Да. Филчето. И бананите да ги ставиме. Тука се и бананите. Да. И гарнираме, така. Е, вака. Беби кашичка направихме. Да, многу убаво мириса. Е, да, така. Остана нешто. Едно ноже. Аха. И сечете ги другите вака? Вред. И боцнете ги тука? Вред. Ајде, господи. А овие кречињата не треба? Кречињата за тебе. Ама вака тоа иде. Малци од беби кашата. Така? Па да биде комплет. Инако, што правиме? Ништо. Една салфетка и на здрави. И па на здрави. Многу убаво. Многу убаво. И што направите го? Не со Макдоналдс, нема без Макдоналдс. Не, не, бе. Сега без Макдоналдс. Ве молам, овде на даската почитате. Да, добре, добре. Ајде. Тоа Макдоналдс од во бананата. Ама тоа така за декорација беше. Не, не, не ќе земеме, тие ќе бидат за нас. Имате има, време? Имаме, имаме. Ајде да видиме. Ле, има време, еве го се. Банана со Макдоналдс. Не, не, не. Брускетите излегоа. Какви се убави? Убави се. Крцкави и вкусни. Не се долго крцкави. Ја имам повозрасни жени. А, не, ти внимуваш за... Аха, внимавам се. Клиентите, да. Не сме стари, возрасни. Возрасни, да. Не, стари, стари. Стара ми е колата. Вие сте возрасни. Е. И се тоа убаво го сервираме во чинија, а времето секако не истекува, што значи дека нашите асистентки секоја задача која што ќе ја имаат и веќе ја имаат, ќе треба да ја доведат до крај, затоа што ќе треба да се постави и трапезата, затоа имаат само две минути време. Некој стави, еве ти кокосче. О, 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 стави кокосот отгоре. Се што ќе успеа да направат асистентите прават сега, но две минути до крај значи дека сето останато сами ќе си го подготат шефовите, а господја Трпана и господја Драгица ода да ја постава трпезата. Да. Да, ставаме салфетки, прибор, вино на трпезата. И вино? И вино, без вино. Ајде, како господи, ни тргна со измите ги рацете и ставајте да вино на трпезата. Вино на трпезата. Нема. Ајде. Ето. Ставаме и салфетки на трпезата. Ова е готово.
остана уште кременадлата со реброто во редон, така и шеф Никола. Шеф Боби, имаш нешто во редон? Не, па ја оставив за Никола. Нема, да, се е тука пред нив, а и пред нив се последните секунди за да се се сервира и да се постави на трапезата. Јас си очекувам и си уживам овде кај на средината, гледајќи како се работи и како се трудат нашите шефови и асистентите да постават се на трапезата. Убаво изгледа, секако нашите вредни домакинки и асистентки гледаат тоа и убаво да биде поставено на трапезата. Ете ја кременадлата. Шеф Боби, не гледај лево. Не, не, само десно гледам јас. Само десно, не гледај лево никако додека не ја завршиш задачата, ќе се збуниш. Но ете го неговото копанче со колбас. Така и топен чедар. А тука се последните 10, 9, 8, 7, 7 6, 6, 5, 5, 4, 3, 3, 3, 2, 2, 1, 1, 0. 0. Толку, 20 минути сосема доволни се да излезе и од редна, да се тргне од шпоре, да се сервира и да се постави на трапезата. Подготвено, онака како што беше замислено на самиот почеток. Но тука ќе се одмориме, а по рекламите ќе дознаеме колку е сето тоа вкусно. Многу сакав да учествувам и пријави сната Тања. Чекав година и по. Додававме парчиња колбас, ставивме црн пипер, убаво се запржи, го ставивме гравот натре, додававме зачини и отиде во редна. Тоа е право тетовско тапче гравче. Горе-доле, само без црвен грав. Вие најдобро знаете, така? Така, одлично. Е, сега го знам, Сања ми додаде вода уште малце. Не, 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 супер. А малку и да мацнеш, макнеш. Ова гравче такво, Сања, за да поприми вода. Мислам дека троја повеќе водичка има. Не требаше да ме послушаше. Не, окей, и ја не знаев. Ја кога знам, велам не. Ама овој пат не знаев. Каков е гравот? Одличен. Десетка. Не за што е работата. Доколку не го гледаме овој граф дека е црвен, нема да познаеме дека е црвен граф. Заради тоа што вкусовите на гравот и вкусовите на зачините се исто како најобично тавче графче со нашата тетовска графче. Ја чуј ова баш баш тавче графче. Оригинал. Една салатичка некоја треба, зелка салата. Ау, зелка со кис. Нема греш. Има туршиш. Да, ајде оди, оди таму. Одам јас натака и се доближуваме кон главното јадење на тимот на пипирките. Имавме копанчиња. Имавме копанчиња. Ги обескостивме, ги зачинивме. Внатре ставивме плитва по идеја на господјата. Ставивме глас, ги свиткавме, ги сролавме и ги ставивме да се печат на скара. Полека, тивко, како гарнир, направивме прас на скара и кромит исто така на скара. Сето тоа го приливме со еден убав кремаст сос од неутрална павлака, зачини и рендан четар кашкал. Декориравме на крајот со свежо сецкан Макдонос. И сега преостанава уште да се проба овој специјалитет заеднички создаден од така е шеф Бобан и неговата денешна асистентка Драгица. Е, вака ќе пресечам и од колбасот и од пилешкото. Бобо изгледа во внатрешноста. Сочно е. Сосот. Повелете, господја. Ти копаче не сакаш. Уживайте. Многу, многу, шеф Боби. Па, кога би бирал? Ова ќе ми направат дома со оривче. Ќе каснам, ќе... Ова е многу убаво. Ќе има повеќе елементи во нејзе и продукти. Може вака не делува кој знае како, али многу е вкусно за јадење. Па, тоа е најважно. Да. Епа ви благодарам за идејата што заедно со шефот споделивте некој ваше знаење, искуство и подготвивте вакво главно јадење. Ви благодарам, а сега јас... А може и шеф Боби со мене да се доближи до тимот на доматите. Ајде, ќе видиме после. Што ќе најавиме за главно јадење, шеф Бобан? Па, ова изгледа мостот на Дрина. На Дрина. Камени мост. Камени мост. Ахо, имавме едно убаво парче свинско месо, кременадла, спојена со ребро.
Многу едноставно. Не сакам да ја пропастам, многу е убаво. Ставивме само сол и бибер, малку масло ја ставивме веднаш на скара да се пече. Потоа додавме уште малку оригано и мешан зачин и ја пикнавме во рерна да се допече. На скара да ставивме еден гарнир од кромит прас, лук и колбас кој што ни остана. И овдека направивме еден многу убав сос од кашкавалот со зачини кој што ни остана. Го растопивме со малку млеко, додавме бело вино и лукче. Имаме тука едно фонду од кашкаво. И се треба да јадеме, да пробаме. Скара, мајсторот ми беше денес гладен. Не пееше ништо гласно. Се чуваше. Кој дел за... Сега да ребро креме надла? Тука. Овдека? Да. Успеја. Да не е живо ово? Живо ово. Убав. Леле. Мрда. Мрда, мрда. Колку изгледа убаво. И мако дава вакво колбавче. Еден много битен момент. Као што кажавме, ќе јадеме аронија после тоа, но сега ни фали малце холестерол. Да. Поверете, господи. Десетка. Сигурно? Да. Одлично. Ребро, кој ќе рече дека не е убаво? Јас мислам дека најсоодветен за ова да го оцени е шеф Боба. Шефе? Че го за него? Хајде, шефе, дојде вамо. Хајде, пиленце. Ке се насмее може после ова? Некако озбилен ми беше многу. Еве, гледи, гледи како се смее, гледи како му се разлекува на смевката, шефе, види. Ма за него поголемо парче се зема. Така видовте вие, така? Да, да, примете. Така? Да, да. Вулку сам си добавил. О, пиле, од копанчина. Види, окей, ама не знам кременадлата каква е. Реброто, што... Отиде емисијата на дегустација. Еве, види какво е, види. Види какво е. Ово цело парче можеше во ме? Не, не, не. Не, не, не. Не, сакаше да види какво е. Ако сакаш да пробаш, кажи. А за гледање, еве, ти покажав. Многу е убаво. Ајде да не гледаме многу, многу, туку да си се навратиме ние на десертот, кој што ни е специалитет, можеме да кажеме на денот, нешто што кажам, ново искрено, научивме. Многу ми се допаѓа, прв пат спремам вакво нешто. Добивме идеја доека се договаравме што ќе сготвиме. Вака, бананата излупивме, земав, направив една смеса за палачинки. Јајце, млеко, свежо нане и сецкавме внатре, шекер и малку пецио. Во загреа маснотија, ги извалкавме бананите, ги испрживме, ги оставивме на страна да се изладат. Господја ги сецка бисквитите добро, додавме внатре млеко и кокос и ги направивме како подлога за овој убав десерт. На крајот декориравме со малку магдонос, малку свежо нане и трошки од кокос. Кокосово брашно. Видаме како од магдонос ќе видат. Не, сметам дека вакви комбинации што се прават тука сварно оставаат впечаток за повкусно јадење и десерти повкус. Така е, господјо, во право сте. Јас успеав да пробам и морам да кажам дека многу убаво. Поверете, господјо, живејте. Лапни, голтни, сладко, не премногу благо. Благо. Да. Јас не го пробав, искрено. Дали тебе нема да биде многу благо? Не, бобе, фалам. Не, на креме надолу. Па да се премислиш, после крај остаиш. Не е многу благо, али вкусно и лесно јадење. Одлично. Супер! Одлична идеја за сите кои што сакаат да пробаат нешто ново и на брзина подготвено. А сега одиме понатаму, затоа што и тука имаме десерчиња кои што се подготвени, тоа две. Ош убаво. Мекичко, господја. Какао, дека темно изгледа, вие мислите какао, ама какао беа... На политанките. На политанките беа какао. Поверете, ова прво со на политанките. Мене некако повеќе око ми фаќа ова со песички. Ова е малце по-сочно. Да, да, ова е малце по-сочно. Ова со кајси.
Ова поинтересно. Да? Поубав. Да. Па заради касите, тоа е почист вкус. Воќе, воќе да. Натурата. Да, овошијата си дава свој вкус и ви благодарам секако домате и на вас за сето ова подготвено. Драги гледачите, тука го завршуваме сето она што значи презентација на јадењата кои што се подготвија за 20 минути и нивна дегустација. Но сега ќе треба да се обратиме кон колегите зад камерите кои што го следат целиот си однак да побараме одговор. Кој тим денес е поуспешен? Пиперките или доматите? Ваучерот од нашите пријатели Меркури, првото место денес во Брза Куина, го доделуваат нашите колеги од режијата на тимот кој што подготви кременадла со ребро, односно доматите шеф Никола и господја Трпана. 3000 денари за вас, господја Трпана. Честитки, господја, честитки. Ке си отидете во Меркур, од Ѓорче во автокоманда, ке си фатите превоз, ке си испазарите се што ви треба за вашиот дом и за вашата градина. А секако ќе си ги однесете дома и оваа кујнска вага од Вивак с нашите пријатели, да си имате, ако ви затреба нешто кога правите, прецизно да измерите. Ви благодариме многу, бевте супер. И не е само тој плюс... Да ја навикнам и внукат. Така е, да готви. Плюс подароци од нашите пријатели, леп безбрашно тонус, левот на едината. Одличен за брускети, но немој да ги препекувате, пошто ќе бидат крцкави. А Доро, најдобрите тестенини на пазарот, италијански број 1. И Кристал, маслото за јадење, добро познато од фабриката Благоја Ѓорев и уште многу други производи. Ви благодарам. Ви благодарам. На Брза Куина. Ви благодариме ние вам, а секако и благодариме и на нашата драга Драгица. И за вас имаме подарок од Вивак с нашите пријатели, секогаш за нашите асистенти убави подароци. Овој пат за вас имаме една телесна вага. Верувам ке ви се најде дома на вас или на вашите близки. Повелете, господја Драгица. Ви благодариме за учеството, бевте супер тим. И тоа не е се, нашите пријатели Тонус, левот безбрашно, левот на еднината. Повелете. А Доро, тестенините, едни од најквалитетните тестенини во Македонија. Повелете. И исто така Кристал, нашите пријатели, маслото за јадење и исто така многу други производи. Благодарам. Повелете, благодариме господи. Многу. Драги гледачи, нас ни беше задоволство што вие бевте денес нашата верна публика и не следевте до самиот крај. Ви благодариме за вниманието, не го менувајте каналот, следува се или нешто и секако програмата на телевизија Сител, вистинско место за сите вас во овие ладни денови. Од нас довидување. Чао. Чао.